Почитувана колешке, благодарам за репликата. На еден начин, кога реков, никогаш, ја цитирав поговорката на цитатот Черчил: „Никогаш не дозволувај добра криза да пропадне“, го предвидов и вашата реплика. Секогаш така настапувате, ако вие за нас велите опозициона диоптрија, опозиционен говор, вие секогаш сакате да се ситите токму на кризите кои што ги имаме. Со вас, за жал, никогаш не и недостасуваат кризи на Македонија, меѓутоа, јас уште еднаш ќе кажам, мораме да имаме малку поискрен пристап. Значи, не можеме да ја зголемуваме приходната страна. Владата јасно има бафер и може да се откаже од одредени акцизи за да се намали цена на горивата. Еве ви еден пример. Сега не можеме да ги принудуваме граѓаните да плаќаат повисоки цени за горива со изговор дека ќе им помогнеме, а помошта е црна кутија, не знаеме од што се состои. Тоа го говорам.